Градоначалниците на Штип и Берово, Иван Јорданов и Ѕвонко Пекевски, од денеска па до петок ќе бидат дел од конференцијата за паметни општини во Чешка. Истата нуди можност за поврзување на двете македонски општини со на нив слични од Чешка, но и да се соберат искуства од повеќе сфери. Во делот на, нели, прво се овие паметни градови, значи добри практики, добро управување. Значи, ќе имаме посета на неколку компании, градови и ќе има форум, да. Да, за, нели, висок технолошки развој. Штипскиот градоначалник во Прага заменил со конкретни намери за можни проекти кои би се имплементирале и во Штип. Да ги погледнеме можностите кои што се нудат за реализација на одредени проекти поврзани пред се со инфраструктурата, кои што можеме да ги имплементираме во нашиот град. Исто така за имплементација и на проект поврзан со Smart City, она која што е актуелно, кај се можноста за реализација на проект за јавен градски превоз. Предвидено е посета на производствени капацитети на фабрики каде што се произведуваат автобуси наменети за јавен градски превоз. На конференцијата ќе присуствуваат 10 градоначалници од Македонија и исто толку од останатите држави од Западен Балкан.